Се гледали крајот на епидемијата. Во Скопје големата кашлица го достигна својот врв, но сега почна да се шири и надвор од главниот град, каде се очекува пораст на бројките, оценуваат дел од епидемиолозите. Доктор Олумчев за ТВ24 вели дека иако опфатот на вакцинација е поголем во периферијата, сепак тоа не е доволно за колективен имунитет. Може би во периферијата на елитна провинцијата имаме малку поголем опфат, меѓу тоа во глобала е незадоволителен за да створи некаков траен или по-квалитетен колектив имунитет, кој би дал солиден имун одговор против ова заболување и затоа не се случува ова што не се случува. Јас мислам дека уште ќе ни потраат бројките, значи ќе се прошири низ другите градови, мора тоа, значи што е запалено тоа да изгори. Дополнителниот министер за труд и социјална политика Ѓоко Велковски денеска од Штип истакна дека градинките во Скопје ги почитуваат мерките против големата кашлица, но упати апел до родителите да ги вакцинираат своите деца со цел да бидат дел од детската заштита. Јас навистина желам што Скопје еве нели буквално област каде што е ваквата ситуација голема, иако Македонија мора да кажам дека на целата територија и процентот на вакцинирани дечиња се навистина е голем во многу градови и дека многу мал процентот кој што дечиња не се фаќаат моментално. Најголемиот број на дечиња кои што беа сместени во клиниките и има појава на оваа голема кашлица беа од делот на школско образование, основно и средно образование. Така да, тука беше мала, меѓутоа, беше алармантно во Скопје и затоа беа предпоставам дека донесени одлуките од комисијата, потоа и од министерот за здравство. Меѓутоа, не очекува ли нова епидемија со морбили? Она што треба сериозно да не загрижува е ситуацијата со морбилите кои буквално ни тропаат на врата, вели доктор Олумчев, според кој можно тоа најверојатно прелевање на мали сипаници од регионот е резултат на нискиот опфат со вакцината против морбили. А бидејќи сите држави на Балканот се поврзани и иако имаме граници, сепак болеста не познава граници. Па токму затоа ни се случи и големата кашлица. Еве, за месец дена, да речеме, ќе почнат првите групи туристички да нели одат по летни одмори. Ние ќе види како транзитна земја од Србија, од Црна Гора, од Хрватска, према кон Грција, ние сме транзитна земја, тука ќе се устварат контактите и нормално е да имаме заболени од морбили. Тука апсолутно не би дискутирал на таа тема или да каже некој не, нас ке не прескупе. Немаме, едноставно бројките кажуваат дека имунитетот не е слаб, како и секаде. И сега кога се работи ова акција на вакцинација, кетчап така наречена, самите родители ставаат дете пер вакцина, но МРП ја прескупнуваат повторно. И тоа мене уште повеќе ме загрижува. Инаку, според последните податоци од Институтот за јавно здравје, во периодот од 15. до 21. март пријавени се 72 нови случаи на голема кашлица, од кои 9 се хоспитализирани. Од нив најголем дел се од Скопија, пријавени случаи има и во Куманово, Битола, Тетово, Дебар и Струга. Најголем број на случаи се од возрастните групи деца од 10 до 14 години.